Нора Шакири го прозва лидерот на опозицијата Зоран Заев, зошто таа е помалку вредна од Мухамед Зекири, откако неодамна беше објавено дека тој добива плата од СДСМ за својот ангажман во партијата во која стана висок функционер. Познатата водителка и опозицијска активистка реагираше на својот Facebook профил по одлуката на партиското раководство да го згрижи Зекири, откако одлучи новинарството да го замени со политика. Не разбирам, или не можам да разберам. ЗЗ вели дека на Мухи му помогнал бидејќи останал без работа, тоест дека бателил новинарство за да помогне да се бутне режимот. Одлично, немам ништо против одлуката на СДСМ, Мухи да е дел од партијата. Јас еве 4 години сум без работа, примања нула. Зборувањето гласно ме остави на улица. Ме издигнаа на клоци и ми ја затворија секоја можна врата и ми удрија во фамилијата. Да ме згрижи некој има? Имам школа, искуства, познанства. Доволно е? На прозивката одговори и самиот Заев и пиша дека секогаш може да смета на СДСМ и ја повика на кафе во селиштето на партијата за да договорат ангажман. Секогаш можеш да сметаш на СДСМ. Требало само да споменеш. Можело директно или преку некој друг. Како би можел јас да знам дека Нора Шакири има потреба од ангажман и работа? Повели Нора на кафе кај мене во партијата. Поваквиот коментар на опозицијскиот лидер се разви жестока дискусија, реагираа и други опозицијски медиумски пера и активисти, кои сметаа дека е неправда за другите невработени членови на партијата, но и дека со ваквото однесување, Зоран Заев ќе биде единствениот виновник за поразот на СДСМ на изборите закажани за 11 декември. Нашата редакција ја исконтактира и Нора Шакири за коментар, но бидејќи не сакаше да зборува пред камерите на телевизија Нова, ја пренесуваме незината порака дека стои зад напишаното во својот профил и му порача на Зекири дека совршено се вклопува во новата позиција во високото раководство на СДСМ.